Во посебно изработена база на податоци, Центарот за граѓански комуникации ги претставува сите јавни набавки на општините во една година. Според податоците од базата за 2020 година, 80 општини и град Скопје склучиле 3454 договори за јавни набавки во вкупна вредност од околу 8 милијарди денари, односно 129 милиони евра, скоро исто колку и претходната 2019 година. Пораст на вредноста на набавките има кај градот Скопје и 20 општини, додека намалување е евидентирано кај 61 општина. Најголем пораст на вредноста на набавките има кај градот Скопје, Гостивар и Аеродром, а најголем пад во Липково, Тетово, Штип и Прилеп. Лидерската позиција според вредноста на јавните набавки натаму ја држи град Скопје со 31 милион евра, што е една четвртина од вредноста на набавките на сите општини заедно. Кога набавките ќе се стават во однос на бројот на жители во општината, апсолутен лидер е Новаци, со дури 401 евро по жител. Наспроти Шуто Оризари, која троши само 7 евра по жител. Просечно по жител се трошат по 56 евра. Кај фирмите, најголема вредност на договорите за јавни набавки имаат Гранит АД Скопје, Energy Delivery Solutions ЕДС од Скопје и Пелагонија од Гостивар. Погледнете ја базата на податоци, која е интерактивна и овозможува пребарување на тендерите по општини и по фирми, а и дава графички преглед на учеството на фирмите во набавките на секоја општина одделно. Базата содржи податоци и за уделот на набавките во буџетите на општините, како и за вредноста на набавките по жител. Базата содржи податоци за последните 5 години.